Ако се иземе текстилството како стопанска гранка, каде лебот го вадат најголем дел од граѓаните, угостителската дејност поред бројот на вработувања и тоа како зазема значајно место во општина каква што е Делчево, ако знаеме дека во овој дел од истокот има ни повеќе ни помалку туку 38 помали или поголеми угостителски објекти од типот на сендвичари, кафеани, сладкарници, па се до ресторани, бројот на угостителските работници, така наречени келнери, според пресметката која ја направивме се движи од 100 до 200 вработени, бројка која варира во зависност од потребата за нивно ангажирање. Заради изголемениот обем на работа во летниот период, нивниот број е најголем, додека во просечните месеци за угостителите како зимските февруари и март и есенските октомври и ноември, потребата од нив се намалува. Граѓаните генерално се задоволни од љубезноста на угостителските работници во Делчево, со исклучок на некои кои велат дека меѓусебната релација секогаш може да биде подобра. Барем малку колку што имам можност да посетувам, значи задоволен сум. Па мислам дека добро се однесуваат и добро услугата е прилично добра. Па просечно, ми рекол. Значи има и љубезни, има и... Да, има и не љубезни. Па зависи каде како. Да, некаде се добро понашат, некаде... Генерална оценка? Па средна. Генерално во Делчево, кога влезете, дали има љубезен однос, келнер муштери? Па јас почто сум тука редов гостин, така да до сега неам приметба на услугата од келнерите. Помало место и квалитетот на келнерите е помало. Значи на задоволително ниво е? Па, реално, кажено за Делчево не е проблем. Добре. Супер. Според самите келнери, важен дел од нивната работа и нивната заработка која во моментот се движи од 10 до 12 000 денари. И нивниот бакшиш не е за подценување од наградата која муштеријата ја дава во знак на задоволство од направената услуга. Во текот на еден месец може да се заработат дополнителни 1500 до 2000 денари. И на кои сте лица како келнери во Делчево може да ги сретнете на повеќе локации, некои заради работа како дополнителен ангажман, а некои заради подобро платено работно место. На крај, за да подсетиме, сите се сеќавате на гестот кој кон почетокот на годината го направи индискиот мултимилиардер со брата Рој, кој задоволен од македонската кујна, на келнерите на Маркони им остави бакшиш од ни помалку ни повеќе туку 2000 евра.